почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Антизападниот пион на Никола Груевски, Христијан Мицковски, вчера повторно побегна од јавност. Од поврзаноста со криминалите на Никола Груевски не може да се побегне. Наместо да се крие зад конфузни и нејасни реакции, антизападниот и антинародниот лидер Мицковски треба да излезе пред граѓаните и да одговори. Каква е поврзаноста на Мицковски со компанијата Енерготек до Скопје? Дали оваа компанија учествувала во конзорциум што добил концесија за користење на вода и закуп на земјишта за мали хидроцентрали од владата на неговиот ментор Никола Груевски? Дали тоа што му бил советник на носителот на криминалот Никола Груевски му помогнало на антизападниот лидер Христијан Мицковски? Очигледно е дека постојат причини поради кои антизападниот лидер Мицковски ги следи погубните политики на неговиот Груевски и затоа по секоја цена се обидува да ја закочи иднината на Република Македонија. Ова е уште една причина преостанатите пратеници на ВМРО-ДПМН да ги напуштат овие антизападни и криминални политики на Груевски и Мицковски и да се приклучат на процесите што обезбедуваат иднина на нашата држава во Европската Унија и НАТО. Повелете прашање. Се имам надвор од темата прашање. Во врска со пратениците кои што гласа за уставните измени беа исправлени од ВМРО-ДПМН, дали имате сознание, дали ќе бидеќи излегува во јавност информации, дали ќе основаат пратеничка група, дали ќе формираат и дали имате сознание за некои дополнителни пратеници од редовите на ВМРО-ДПМН кои би им се придружили? Јас, она што во кое можам да верувам е дека на наредно гласање, како што го движиме процесот во Собранието на Република Македонија, пратениците кои што ќе дадат поддршка на процесот, ќе се зголемува. За сите други прашања, за тоа дали ќе се формираат пратенички групи, тие пратеници кои што гласаа за овој процес, останува нив да ги прашате, се уште јас не можам да зборувам во нивно име. И уште едно прашање во врска со комисијата за помирување, до каде е постапката, дали може да очекуваме одината не дава нешто ново? Треба да очекуваме што побрзо да отпочне целата постапка. Она што го знаеме и го имаме како информација дека се чека иницијативи, сугестии и предлози од сите пратенички групи кои што би требало да учествуваат во едно такво тело и како ќе тече процесот ќе бидете навремено известени и од наша страна, но и од собранието, сигурно. Повелете. Сведоци сме дека генералниот секретар на ВМРО-ДПМН е под истрага. Почесниот председател исто така се уште е под истрага. ВМРО-ДПМН до ден денес не се има извинето за сите злодела и сите грешки кои ги има направено на Република Македонија. Верувате ли дека ВМРО-ДПМН има намера на вистина да се реформира? По она што го гледам, по сите случувања во антизападното раководство внатре во партијата на ВМРО-ДПМН, не можам да бидам многу оптимист дека како што тргнало во таа насока партијата би можела да се реформира. Искрено посакувам убаво демократска опозиција кое што ќе биде навистина критичар на власта, но за жал до сега тоа не го гледаме. Напротив, во обид да ги заштитат криминалите на Никола Груевски, оваа крило на Никола Груевски заедно со неговиот ученик Христијан Мицковски продолжуваат да ја водат и државата и нивната партија во изолација. Ви благодарам.